почитувани граѓани, ви предстојат нови избори. Локалните избори на 15 октомври се можно за вас, граѓаните, да ги изразите вашите гледишта за правецот во кој вашите општини треба да се движат во иднина. Ги повикуваме политичките лидери и членовите на партиите да ги спроведат изборите без заплашување и насилство. Подсетуваме на важноста да се направи јасна поделба меѓу државните и партиските активности пред, за време на и по изборите. Ние сметаме на државните институции како што е полицијата, независните институции како Државната изборна комисија, како и граѓанското општество да го исполнат својот дел од одговорноста за одржување демократски, слободни и фер избори. И на крајот, секој глас е важен. Ги повикуваме сите граѓани да го исполнат своето демократско право на глас и на тој начин да ја обликуваат иднината на своите општини.